пошли. Имали сигнали од ДУИ за преговорите? Очекуваме во текот на вчерашниот ден, ви кажав, дека сигналите ќе бидат во форма и во вид на подписи за мандат за состав на новата влада. Има најави дека и ти партиите на албанците подготвуваат нацрт закон за употреба на јазиците кои што би евентуално би го доставиле вас. Во оваа фаза зборуваме за мандат за состав на влада, нити зборуваме за содржина, нити зборуваме за форма и вид на владата и дали ќе се постигне таков договор. Кажавме и вчера, она што треба да го добие Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е мандат за состав на владата. Ако ВМРО ДПМ ќе биде во опозиција, очекувате да направи некој инцидент и немирна држава? Од изборите навака се изнаслушавме секакви глупости од Центарот за комуникации на ВМРО ДПМН за наводни стравешни сценарија за Едината на Македонија. Единствено што немаме чуено е дека некаков си обсерваториски центар на ВМРО ДПМН ќе предвиди дека во колку СДСМ и Заев направат влада, дека метеор ќе ја погоди баш Македонија. Македонија е мирна, стабилна, демократска држава. Паѓањето на власт која што е исклучиво криминална и криминогена, е суштината на кризата во која што се наоѓа Република Македонија. Длабоко во оваа криза, што ВМРО сака да ја прикаже како не знам каква криза и заговор на целиот свет против Македонија, лежи обидот на Никола Груевски и криминалното раководство да се спасат од собствената иднина која што очигледно во услови на нормални судења ќе биде во затворските институции на Република Македонија. Очекувате ли реакција од антикорупцијската комисија за хипотеката на зградата на ВМРО ДПМН? С оглед на тоа што вие кога земавте исто кредит имаше реакција. За жал, регулаторните тела се целосно партиски поклопени, така што не очекуваме дека антикорупцијска ќе превземе било што. На сите овие скандали кои што се јавија за носителите на високи државни функции во Република Македонија во изминатиот период, антикорупцијската комисија остана нема, дури и не смеевте прашања за Никола Груевски да поставите вие новинарите кај председателот, како беше за век и веков. Така што и небитно е на крајот на денот дали антикорупцијска комисија ќе покрене постапка. ВМРО ДПМН се покаже и се докаже дека е доволно богата партија, така што имото што ќе биде предмет на заплена по промена на власт е доволно голем за да не може хипотеката да ја спаси зградата. Постои ли незадоволство во членството на СДСМ? Начинот на кој што се органите, структурите на Социјалдемократскиот сојуз во целост се согласни со политиките кои што ги води председателот на партијата. Не постои незадоволство кај членството. Дали постојат индивидуални поинакви размислувања, е право демократско на секој член на Социјалдемократскиот сојуз да истакнува некое такво незадоволство. СДСМ е предводник на битката против корумпираниот и бандитски режим на Никола Груевски. Таква и ќе остане, без оглед дали некој во моментот се сложува или не. Она што е факт, а тоа е дека целосното раководство, сите органи на СДСМ во целост имаат одобрена таа политика. Индивидуални фейсбук статуси на поранешни функционери или членови на Социјалдемократскиот сојуз нити влијаат, нити може да влијаат на одлуките на органите на партијата.